Кога зборуваме за Европскиот совет и за Советот на Европската унија како институции на Европската унија, мора да земеме во предвид дека Европскиот совет како институција настанува со стапувањето на сила на Лисабонскиот договор, тој е последниот договор кој што е сега на сила како конститутивен договор на Европската унија, веднаш донесен по падот на Европскиот устав или по неуспехот за донесување на Европскиот устав. Европскиот совет представува буквално една институција во која се составени шефовите на држави и на влади на државите членки на Европската унија, значи претседателите и премиерите. Значи, зависно Меркел, во која држава, точно. Меркел, Макрон и сите останати, вака за поедноставно да ви кажеме. Точно. Додека Советот на Европската унија представува совет или институција во која што се застапени министрите од државите членки на Европската унија, инаку тој иницијално настанува како совет на министри за надворешни работи, но потоа со текот на времето еволуцијата на Европската унија се тематизира. Сега заседава во така наречени тематски конфигурации, односно зависно на која тема се дискутира, така или тој ресорен министер присуствува од конкретна држава членка. Значи вие за внатрешни си се за внатрешни. Точно. Така. Другите да речеме. За земјоделие, за транспорт и врски, за транспорт и врски. А порано било само кој? За надворешни работи. Само надворешни. Само за надворешни работи. Инаку со Лисабонскиот договор во рамки на институцијата наречена Совет на Европската унија, ќе објаснам и други кои што се карактеристики клучни разлики помеѓу овие две тела, е тоа што постоеше така наречен Совет за надворешни и општи работи. Со Лисабонскиот договор ова тело, кое што беше во рамки на Советот на Европската унија, уште е совет во рамки на Советот. Многу совети. Затоа е збунувачки. Многу совети, па не многу. Да. Се двои на два дела и сега имаме Совет за општи работи, или Council for General Affairs и Совет за надворешни работи. Со Советот за надворешни работи, согласно Лисабонскиот договор, го води или претседателствува високиот представник на Европската унија за надворешна безбедносна политика. Тоа е целокупниот назив, значи има долг еден назив, така да би го користил терминот висок представник или high representative, да не се повторувам на секој кажувајќи го тој назив на ова институција. Инаку основната клучна разлика покрај форматот на овие два совети е тоа што Европскиот совет секогаш по дефолт за клучни прашања одлучува со едногласност или со принципот the principle на unanimity. Да, со консензус. А додека пак Советот на Европската унија по правило одлучува со просто мнозинство и тука имате уште други типови квалификувано мнозинство, засилено квалификувано мнозинство и едногласност, односно консензус. Но точно за различни прашања, но во принцип одлучува со просто мнозинство. И тоа е суштествената разлика покрај форматот помеѓу овие два совети.